Историјата на царството Лапачија. Во далечната стара држава Лапачија, на истокот од херцогството Пијанија, царувал Лапач Храномелач Први, наречен така поради тоа што откако ќе ги изголтал макароните, ја изедувал и чинијата и прекрасно сомелувал сѐ. Тронот му го наследил Лапач Втори, наречен Три лажици, зашто додека лапал чорба, истовремено употребувал три сребрени лажици, по една држал во рацете, а третата ја држала царицата и тешко нејзе ако не била преполнета. По него, еден по еден, се ределе и се качувале на престолот на Лапачија, што бил поставен зад деноноќно натрупаната маса, следниве цареви: Лапач Трети, наречен Појадок, Лапач Четврти, наречен Шницла, Лапач Пети, Гладниот, Лапач Шести, На клапушени уши, Лапач Седми, наречен Има ли уште, кој ја изел дури и круната, иако целата била од ковано железо. Лапач Осми, наречен Коричка кашкавал, кој кога не наоѓал ништо за јадење врз масата, го јадел чаршафот. Лапач Девети, наречен Железен стомак, кој го изел престолот со сите перници. И така завршила династијата.